Несовесно дивеење по скопските улици гледаме речиси секојдневно, а во билтенот на МВР може да се прочита колку граѓани биле тешко или полесно повредени и колку го загубиле животот во сообраќајни несреќи, кои за жал секогаш настануваат поради невнимание и непочитување на правилата за возење. Многу често се случува пешаците да бидат жртви во сообраќајни несреќи, особено во главниот град, во период кога е најголемиот метеж во сообраќајот. Пешаците се една од најранливите категории, па затоа треба да се внимава за поголема безбедност, а за возачите кои не внимаваат на пешачки премини постојат и поголеми казни. Возачот е должен да посвети внимание на пешаците кои се наоѓаат на коловозот или кои започнале да чекорат по коловозот. Кога приоѓа кон обележан пешачки премин, возачот е должен да управува со возилото и да вози со таква брзина што овозможува во случај на потреба да го запре возилото пред пешачкиот премин. На делот од патот по кој се движат деца или се поставени сообраќајни знаци за учество на деца во сообраќајот, возачот е должен да вози со особена претпазливост и со таква брзина што ќе овозможи да го запре возилото во случај на потреба. За непочитување на овие правила предвидена е глоба во износ од 200 евра во денарска противвредност. Граѓаните велат дека голем дел од возачите возат пребрзо и не ги почитуваат сообраќајните правила. Тие бараат од полицијата да се воведе поголема контрола за поголема безбедност.